Минималната казна за ова кривично дело е најмалку 10 години. Судот ја ублажи многу, ги ублажи многу казните. Видовте дека тоа се 6 години, 6 месеци, 6 години, 3 месеци, што се навистина и за обвинителството многу ниски казни. Изненадена сум јако обвинител на вака ниските казни, бидејќи во предходната пресуда за самите извршители на насилниот чин во собранието се дадоа многу високи казни. Една мала компарација ќе направам. Катица Јанева е казната за полесно кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување, каде што максималната казна е 10 години и доби 7 години. Па сега јавноста нека направи споредба со висината на казната. Останува нејасно зашто е донесена оваа пресуда, дали оваа пресуда за она што се случи на 27.4. или за протестите за заедничка Македонија. Бидејќи во образложението не слушнав ниту еден момент, ниту еден факт кој што зборува за действија на било кој од моите тројца штитеници за датумот 27.4. И на крајот, оваа пресуда уште еднаш покажува дека имаме дежурни сведоци, имаме дежурни лица кои што даваат искази и се главни за сите предмети. Како дел од одбраната сметам дека не можеше да има осуда во овој предмет, така што било која казна не сме задоволни и не можам да ја коментирам во таа насока.